civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Колку сте задоволни од соработката со институциите, политичките партии, граѓанските организации за спроведување на оваа операција и дали има простор за подобрување во соработката и ако има, каде? Простор за подобрување на соработка секогаш има и секогаш ќе има. И тој, се надевам дека никогаш нема да биде ограничен. Прво ми е драго што најголемите политички субјекти дадоа поддршка на пописот, и тоа е добро и јас сум многу благодарен за тоа, меѓутоа толку, не ни треба повеќе од тоа, бидејќи сепак е ова една стручна операција, една професионална операција која што треба ние како институција да ја спроведеме на најпрофесионален можен начин. И дотука апсолутно сум среќен што ја имаме таа поддршка. Одредени помали политички субјекти, како што премалку споменавте, кои што на крајот на криштата се дури и беззначајни во смисла на своето влијание, сепак се настојуваат од некои си свои лични политички причини да ја уништат оваа операција и не би сакал повеќе да коментирам, бидејќи веќе кажав што мислам во тој дел. Комуникацијата со невладиниот сектор ја започнавме уште многу пред да стартуваме со официјалните подготовки за пописот. Значи, креирањето на содржината на пописот, техниките, објаснувањето на потребата, зошто сакаме и така натака, бевме во комуникација со сите. И не само од невладиниот сектор, туку и оние кои што се најзаинтересирани, односно како корисници на податоци. И да формираме содржината, меѓутоа и да ја добиеме поддршката, бидејќи ни е неопходна. Се надевам дека никого не сме изоставиле во овој дел. Секогаш можело и повеќе и подобро, меѓутоа бевме секогаш отворени за да чуеме секаква и критика, но и понуда на одредени решенија, потреби кои што евентуално можеби не сме ги согледале и слично. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.